Добре, нашите. Съм. Това не е добър ден. Добре дойдохте в Vlogmas 2022. Айде да започнем. Сите уште едно видео на инте канала, така да не само ще останам, не знам колко е сада, мислам около 1-2 дека е. Ама како и да е, денес Vlogmas-ова нема да биде нешто спец, току ќе снимам само малци и повеќе ќе биде како најава, што ќе следи во понатомашниот Vlogmas, што ќе има, каков ќе биде, на кој тип и тоа отприлика ќе биде. Така да, прв Vlogmas со камера, мислам прв Vlogmas и вака ми е, ама во главно, да. Најде, ја лекувам многу да се седам, да се облечам, па ќе ставам камерата ни на друг кадар и да можеме добро да зборуваме. Ја лекувам многу, лайкнете го, поддржате го, ќе пробаме 37 на 37, ќе кажам и шо ми е целта во овој Vlogmas. Така да ја да лекувам многу, тоа ќе биде се за да се, ја да се средам, оце да се освестам, затоа што само што стана фатив камера буквално, ја ставив тука до мене за да можам одма да снимам. Ја лекувам многу, ние се гледаме после, кога ќе станам, така да уживајте во Vlogmas-от. Да, така да моца се средив, кој што гледате се облеков, прилика сега ќе почнам да ви кажам, чете му знам, овака. Таја од прилика сега ќе ви кажам што ќе има во Vlogmas-ов и слично, така да кажа што гледате нов фристайл бата најаче. Не орска така да леле. Искрено најпрво за камерата да кажам премногу ми е мило што ја земав. Затоа што искрено ми требаше. Повеќе ја земав заради академија реален да видам. Затоа што да не беше академијата немаше мене никада ми текна камера да замени или да си подобрам квалитет многу на YouTube што се вика. Не сакам да минам утре, има интересен влог затоа што утре веќе почнува со сликаме, со сликање ќе сликаме со камерава, ќе идеме негде така да ќе биде интересно. Буквално што како ќе се одвива Vlogmas-ов, тоа сакам да го кажам. Vlogmas нема да има ко тајминг, односно нема да има тајминг Vlogmas-о, например, секој ден во 10 саатот. Нема да има такво, кога стигнам, стигнам. Значи, овој Vlogmas целта ми е да успеам само 37 на 37 влог ден. А наредни Vlogmas-и, кога најверојатно ќе замени или компјутер подовари се, тогаш веќе ќе почнам и, например, да биде секој ден у 10 типов или слично, или 9. Например, ако снимам уште најаче, хейтеј се. Буквално, денешниот Vlogmas знам дека ќе видам оце досаден, затоа што целта ми е за денешниот Vlogmas да ви кажам во која насока ќе се движи, нели, Vlogmas-от. Така да, малце морам да ви се излексам со зумов, знаеш, примерно се. Искрено за камерава ќе снимам у друг ден, затоа што сега неам нешто многу време да снимам, да ви покажувам што и како има камерава, затоа што не, уште малце треба на академија да имам. Нема да снимам денес на академија со фактот што е веќе 4 саата од бисот. Не е телефонот да ме има тука, а не, еве го. 3.15, ја у 4 уствари излагам од дома, така да тоа ми е моца смор, ама јеби га, знам дека косова не ми е среден уште, треба уште да се средам да гнетам брат, неам јадено најаче. Така да се брзам моци за академија, ама сакам, нели, ветив, Vlogmas ке има. Сеја не знам ова денешно видео колко ќе излезе, ама затоа заследете ме на инста Indizer со двера, за да знаете кога ќе излага видео, така да кога ќе стигнам тогаш. Едити ве, не знам, ми пиша на која женска. Заследете ме на инста за да бидете во тек кога ќе излагаат видеата. Тоа е битно, односно да знаете кога ќе излага видео, затоа што на YouTube ретко користам, како се вика, на заедница или како се вика, го заборев, ја неам YouTube 200 години користено, значи не ми занемерувајте што нема да знам да зборам некој момент. Да, нема врска. Заедно го правиме со Жика. Односно, ете ќе се поддржуваме затоа што и на него целта ми беше да ме врати некако на YouTube, сега еве и со камера, мене ми беше целта во камерата, трешу ше порано да земам, ама мене ми беше целта брат видеово да, односно камерава да земам пред 1 декември, за да можам или Vlogmas да снимам, да бидам буквално, нели, преак Vlogmas да има. Ја лекувам многу, значи, не знам што треба да кажам, треба да гнетам буквално да идам на академија, како што реков, нема да снимам денес академија, ништо, затоа што, неам на
камера уште купено торбичка нели таа што и ми е стравне и да носам низ автобуси, уште немам положено, значи да знам. Вријете ме у коментари, брат, што да правам? Нијам уврски. Нијам уврски. Кјут и енди не се бламирај. Пример дам. Ова значи, иначе ако ви интересира за камерата, моментално немам ништо чепкано. На обични сетинзи немам ни контраст, ни брайтнес, ни некои други чепкано такви работи. Све ми е на автоматски и буквално така ми е сега за сега топ, ама во главно ќе гледам да го правам со кој вогна се интересен, нели за да биде онака поинтересно, брат. Иначе за што би ме гледа, брат. Реално. Сега има, може и некој ден, брат, да ја правиме нешто на Инстаграм, брат. Вог да убациме, например, 10 али, брат, нешто слично. Ама, значи, ау, се збунив с тоа, значи, не ми замерувајте, неам снимано 200 години, бре. Пак ми пише женска. Жика моментално ми пише дека почна вогмасот и ке него, така да, заседете го и Жика, пишете во коментари, најаќе. Иначе да, пишете коментари, дека поддршка ова, она, значи, хештег ендезона, валјда ке има поздрави, не знам, најаќе. Неам снимано одамна, ке видам, ама пишувајте ви хештег ендезона. Во секој случај ништо чудно да има и поздрави, така да. Сабскрајбите му се на Жика, значи заедно го тераме вогмасот со цел да се мотивираме заедно и да го истераме заедно буквално. Ништо чудно да има и заедно видео, видеа некој, но со дали на Дискорд ке седиме, дали нешто такво, а може и Аугевге или Леоноскопија да не се знае, така да. Така ќе биде интересно. Ја леко многу, тука негде би завршил затоа што часот моментално е 3:21, ја неам уште јадено, тоа ми е моца смрт. 3:21 ја немам уште јадено, а у 4 излагам за на академија. Од таму ќе се враќам, вратам негде кај 8 саатот, не, 8:30. 8:30, 9 би требало да се вратам негде од академија. И кога ќе се вратам од академија, почнам да го едитирам ова видео. Како што реков, едитот нема да биде нешто спец, онака ќе биде ко доколку имам време, ќе ставам нели поинтересно да биде, но доколку сум прикнап со време, нормално дека повеќе ќе се посветам видеото само да излезе. Буквално само да излезе до 12, односно 11:59, брат, да излезе видеото. Искрено да си кажам на себе, нема првата недела да гледам прегледи, затоа што искрено не сум редовен и не можам да очекувам некои прегледи. Но тоа го оставам на вас, така да шернувајте, правете, подржувајте, значи си зададов предизвик и покрај сите обврски, токму заради YouTube каналот што малце го запоставио последно, но верувајте, прекнап сум со обврски, така да може у некој друго видео ќе зборуваме, ама во главно тоа е тоа. Јаде леко пример дам. Јаде леко многу, значи треба ја да го склопам у лаптопов и ќе го одјавам видеото. Значи ова лаптопчево, а и не ми искучено ништо, леле, како ќе тресне все, пример да сам. Значи, овој лаптоп треба да влезе тука, како нешто друго. Пример дам само, нели, големо поштовање до моите претенички, what the fuck, претенички. Ја да го спакувам лаптопов и кај е патентот, брат? Кај е патентот, брат? Не го гледам патентот, брат. Ајде, брат. Толку да сум слеп не е можно. Како и да е. Таква како. Значи, како се пакува лаптоп, брат? Тука, брат, треба да влезе. Малце ми е преголема, брат. Не само торбата. Пример дам. Само лака, лака. Вие тоа не го видовте, затоа што иначе овака испадна. Овако го погрешно изгледа. Најаче. Пример дам само. Така да овака ќе го спакувам ова. Да, одиме сега со, сега тука ми е малце ризично, имам многу кабли, ама ќе видам сега кој кабел е овој. Така да, овој кабел вака треба полека да отиде, затоа што тука ми е камерата и да не ја треснам уште втор ден. Ако, е, топ, топ помина операцијата за вадење на маусот позади компјутерот, да. Иначе ова е микрофонот кој никад го неам користено у видео, само така ми седи. Не за друго неам јака, неам јака звучна. Стигат. Абе, снимам Vogma, значи остајте ме, ми реков дека Vogma снимка. Та, примерам се. Вака го правам сега маусот. Ау, ова туторијал, брат, кода е, ама јеби га, мора да се собере контент, брат.
за да испадне и овој интересен Vogmas, да не ви го направам ко само брат да седам, затоа што тоа не е Vogmas, брат, ако ме разумете. Така да, го ставаме сега тука и маусот е спремен. Ова знам дека е премногу смора, ама си го користам кон академија, важно да имам, брат, нешто што се вика за маусот. Гледате, брат, колко е шит. Знам дека е шит, ама јеви го. Така да, како и да е, значи првиот дел е спремен. Ева, како изгледа. Првиот дел, вака, значи буквално лаптопот и маусот се спремни. Ова го закопчуваме, значи со ова сме готови. Така да, не чепнав ништо, не ни префрлив. Префрлив тоа ми е смор, малце, ке треба после снимки да префрвам, не знам колко ќе ми се префрват. Малце, ке е тешко шо лаптопот го носам скоро секој ден на академија. Осам понеделник и вторник. Тоа ќе ми е малце смор, понеделник и вторник, па камерата носам на академија, така да ќе види интересно. Како и да е, ја сега треба фино лепо пуначот да го извадам, кој ми е тука од страна. Иначе цел време ми е приклучен, затоа што ја не сум јас, ако не сиебам нешто, не сиебам пуначот, много нормално. Сад, кај ми е пуначот? Тебе, бе, добра. Да извадам пуначот, ако може. Ако може, примерно. Така да, добро бе, добро, не знае дека тук, значи буквално ќе уклучам камера, брат, тома ми спамаат сите, брат, не знам шо име. Иначе да, овака си го пакувам пуначо, затоа шо, нели, за да не се извиткува, не е добро да се извиткува. Многу кај влезот, кај влезот, најаќе, примерно. Еј, ба, обратно го, не бе добро. Нече е вака. Так, вака го направив се, буквално идам да го ставам последново. Да отворам само и... Е, вака. Ова го ставам тука, си имам посебни... За... Да, не знам да ми сваќате. Ама не ќе пробам колко толку да ви... Това, да, мислам дека се гледа. Да, е, тука е пуначот. Така да... ја ова ќе го затворам телефонот, не знам дали ми е пун, може пунач за телефон да земам. Тоа е маца смор и да, јави го. Значи со лаптопот завршивме, ќе ми паднеше кутијата од камерата за информација. Како и да. Иначе ја спремам тука за, нели, кога ќе правам некој си унбоксинг, да ми е тука спремна, да не мора да барам и слично. Ја не окавам многу, значи тоа ќе биде се за сеа, и не за сеа, за сеа, туку тука ќе го завршам вогот, затоа што очигледно неам време. Приметам. И... Неам нешто многу време, треба да идам да јадам, да се спремам за на академија, односно ја сум веќе скоро спремен. Ама, како и да е, ја да некоја многу, ние се гледаме утре со друг Vogmas, така да кажете како ви се допадна првиот Vogmas, знам дека беше шит, ама јеби га, затоа што као прв сакав да го направам повеќе како најава, затоа што имам доста што да кажам, а да не кажам се у секој нов Vog по малце, мислам дека поинтересно вака е, затоа што видовте како се пакува лаптоп, не, дефинитивно не видовте како се пакува лаптоп, не ва врска, тука со вас е клинаца. Најаче. Пример дам само. Така, јаде некоја многу. Ние се гледаме наприка, како на крајот секој видео, рапа-па-па. Ние се гледаме утре со нов Vogmas, не знамо колку сат, не знам ни овој колку сат ке излезе, ама како и да е, рапа-па-па-па-па, имате поздрав од Енди, Енди, само пример дан или со подочњаци ве, затоа шо вчера до 6 сат останав. Нема врска. Како и да е, така да... Че, зашо толку спорзув? Зашо толку спорзум, пример дам. Ја лекам многу, ние се гемаја наприка, како на крајот чекам видео, рапа-па-па, знам дека како са они ми е средена, ма треба да јадам, па да се спремам скрос. Нема врска, колко е сати, ти значи? 3.5, ја, нема врска, ние се гемаја наприка, како на крајот чекам видео, рапа-па-па, утре се гледаме со нов Vogmas, а вие фоните ме инста, endizersodvera, и поддржате ме затоа што тежа предизвик е ова, кај покрај други обврски, си земав уш една врска, нема врска, ние се гемаја наприка, рапа-па-па. Односно утре со мно Vogmas, не знам колку сат, ама затоа се следаме на инстаграм, затоа знаете јутро колку сат ке излезе, тара, па, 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 и... Пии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 и